По Крупиште, заветените 5 денари, оризарите ќе протестираат и во Облешево. На овој чекор тие се одлучиле откако сите рокови за исплата на дополнителниот стимул за производство на ориз се пробиени, а сите обиди од државата да си ги добијат парите пропаднале. Беше договорено средствата да се исплатат до крајот на мај. Помина мај, јуни, јули, еве сега средината на август. Преди 10 дена бееме со ресорниот министер сега новиот. Тоа е Димковски и во разговор вамо има пари, ребаланс на буџето и мислам целата работа на земјоделците е пренесовме, они речува ние со тоа не се согласуваме и во сабота ќе испаднеме масовно, ќе го блокираме патот Штип-Кочани. Еден саат са типо една лента ќе биде блокирана и ќе биде на лице место. Протестот е закажан за во сабота, а доколку истиот не ги даде очекуваните резултати, производителите на ориз се закануваат со радикализација. А ние работиме само за бензинските и за аптеките. Производната цена е поголема од откупната цена. Ние со овое сме дојдени на работ на пропаста. И сега тоа што обеќаното, ние не тражиме милост од никого милост не бараме. Ние си тражиме нашто тоа што е наше. Ни помалку, ни повише. Пред само неколку денови, неисплатата на ветените 5 денари за килограм ориз на протести ги извади и производителите од Крупиште. 5 динара ние немаме още. 500 кило требаше да се рачуне од декар, ние тие пари немаме. Значи, испадна се да се лаже. Владата ли како направија, што направија Министерство за земјоделие, дајте го оризот, ќе добиете субвенции за 5 денара до таа дата. Ако не го предајте, нема да добиете. Луѓето масовно однесеа го, крај сега, од тие 5 денара нема ништо. Континуираните проблеми во производството на ориз се причина за преполовување на површините под оваа култура. За само 5 години површините под ориз се намалени двојно од 4800 хектари во 2013 на 2400 лани.